Комисијата за заразни болести на денешниот состанок донесе одлука за задолжително носење на заштитни маски при влез во сите здравствени установи низ Македонија. Ова пред новинарите го соопшти претседателот доктор Злате Мехмедовиќ. Комисијата за заразни болести донесе една препорака која што се однесува на повторно користење, задолжително користење на маските во здравствените установи. И тоа е со цел да се минимизира можноста за пренесување на заразата. Здравствените власти регистрираат зголемување на позитивните случаи на ковид-19, во август вкупно 112. Епидемиолошката состојба се оценува како стабилна, а на ризичните пациенти им се препорачува нова доза вакцина. Апелираме, препораките се, особено повозрасните граѓани, оние кои што имаат пропратно и хронични болести, да се вакцинираат, да го бустираат својот имунитет. На располагање се 50.000 вакцини кои што кажав дека ги има од Министерството за здравство и само на тој начин можат навистина да бидат подготвени за наредниот период кога очекуваме да растат бројките. Симптомите на новозаболените се болки во грлото, течење на нос и главоболка.